Нема петта жртва од опасната бактерија листерија. Од Министерството за здравство тврдат дека локалните кучански медиуми погрешно ја пренеле веста. Од Институтот за јавно здравје велат дека станува збор за лице кое пред неколку дена починало и единственото од Кочани. 20 дена од појавувањето на смртоносната бактерија листерија, државните институции се уште не можат да го лоцираат изворот на истата. Во истрагата која води Агенцијата за храна и ветеринарство се вклучи и јавното обвинителство, откако пред околу една недела министерот за здравство Никола Тодоров поднесе кривична пријава против непознат сторител. Поднесавме кривична пријава, ги доставивме сите докази до основното јавно обвинителство и основното јавно обвинителство веќе ги спроведува истражните действија кои што се на располагање. Надлежност на Агенцијата за храна и ветерина и правилникот и контролите. Очекувам дека во овој период, но и во иднина, истите ќе бидат многу почести и многу позасилени. Според Клиниката за инфективни болести, во моментов нема ново заболени од листерија. Од Агенцијата за храна и ветеринарство велат дека типот на бактеријата, пронајдена во храната која во изминатиот период беше анализирана, не одговара со таа кај заболените, ниту количински е застапена над дозволеното ниво.